Основниот долг на општиновините заклучно со последниот квартал е намален за 24 милиони денари благодарение на помошта од владата, но и на редовното сервисирање на обврските или, како што рече градоначалникот Ивица Димитров, во неговиот мандат вратени се 30 милиони денари. Опозицијата гласајќи воздржано го поздрави исходот во кварталниот извештај, но со образложение дека разложувањето е благодарение на владата, а не на општината. Советниците од власта намалувањето на долговите го образложија со домакинско работење на градоначалникот и плюс секој месец се реализира по некој нов проект. Градоначалникот Димитров на коментарите од опозицијата остро реагираше дека не е битно во чие време се зачнати некои проекти, битно е во чие време тие проекти се реализираат. Кварталниот извештај се гласаше со 35,23% остварен буџет на Општина Виница во првото три месечи од 2019 година и основниот буџет е остварен со 38%, капитални приходи со 16,8%. Со 8 гласа за и 7 воздржани се гласаше извештајот за неизмирените обврски на Општината Виница. Во реакциите и коментарите околу реализацијата на проектите, советниците апелираа за поквалитетен надзор во изведбата на истите, бидејќи општата констатација од теренот е дека има видливи пропусти. На 20-та редовна седница, паралелно со Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот, беа именувани членови на новиот совет за превенција на детско престапништво со мандат од 5 години. Според извештајот на Центарот за јавно здравје, во 2018 година кај селските водоводи од 50 мостри вода кај 11 е констатирана хемиска неисправност, додека кај 24 е утврдена бактериолошка неисправност. Меѓутоа, последните испитувања на водата во Трсино, Кушево, Драгобраште и Виничка Кршла покажале добри резултати. Во Трсино со отворење на филтер станицата, а во останатите населени места со преземање на соодветни мерки за хлорирање. За реализација на одлуката донесена од страна на Советот на Општина Виница, одобрени се 183 000 денари за спроведување на сообраќајни решенија кои советниците ги изгласаа на претходната седница. Советот го изгласа и интегрираниот план за локален развој на Општина Виница за периодот 2019-2023. Интегрираниот план за локален развој е значаен документ, единствен од овој тип, кој обезбедува целосен и прецизен пресек на постоечките капацитети во општината и нуди анализа и проекција на развојни можности за периодот до 2023 година. Советот ја подржа и изгласа и програмата за работа на Комисијата за еднакви можности за периодот 2019-2021.